Јас воопшто не сум мотивиран за време на часовите, зашто професорите воопшто не сакаат да се замараат со тоа ние дали ќе научиме или нема да научиме, него само сакаат да си ја предадат својата лекција. По некои професори стварно се трудат, ама има професори што воопшто не се трудат и ќе ти речат: „Не е мој проблем што не знаеш“, што стварно не е окей. Некои професори се окей, може да помогнат, ама некои воопшто не им е гајле за тоа како се чувствуваш и дали имаш проблеми или нешто друго. Личниот став на часовите често можам да го искажам, но некои професори тоа го сфаќаат како лоша критика. Мислам дека имам среќа со професорите и ми се падна добри професори, можам сѐ да си кажам што мислам дека мислам. Професорите многу добро го предаваат материјалот, но најголемиот проблем мислам дека е во учебниците, бидејќи повеќето од нив се многу стари и дури содржините се изменети. По повеќето часови учебниците не се користат за никаква примена. Не можеме да ги разбереме, буквално за џаба ги учиме кога не ги разбираме. Повеќето учебници се соодветни, мада проблемот е што по некои предмети не ни добивме учебници. Ние наместо да ги искористуваме учебниците, повеќе вадиме материјал од други извори. Мислам дека треба повеќе да има практична настава. Учениците повеќе сакаат да бидат креативни, но ги немаат ресурсите за тоа. Па треба повеќе да се зборува за денешницата. Глобалните проблеми, вклучително и глобалното затоплување. Климатски промени и сѐ тоа, мислам дека треба многу повеќе да се изучува тоа, мислам дека не се доволно информирани луѓето. Повеќе пракса на тоа што го работиме и повеќе проектни работи и работа на децата.